По ексклузив ке гледате. Естрадата се крена на нозе. Недоајенот на македонската народна музика Момо Николовски. Потребна му е помош во битката со тешката болест. Каде излегува во Скопје? Што прави во слободно време? На која песна станува во кафеана? Интервју со таткото на Обштина Центар Саша Богданович. Стефонатор и Джипи Манија во Скопје. Познатите јутјубери напишаа книга, а фановите полудеа. Гледајте ексклузив денеска во 18:15 часот на 1 ТВ.